Викендов и до крајот на месецот Управата за хидрометеоролошки работи најавува нестабилно време со поројни дождови, но и високи дневни температури. Денес и утре во попладневните часови и во источниот регион на повеќе места ќе имаме пороен дожд, појава на грмежи и повремено засилен ветер. Локално се очекуваат и поинтензивни процеси во форма на невреме со пообилен пороен дожд, грмежи, силен ветер кој локално ќе надминува брзина и над 60 километри на час. Ќе има и услови за изолирана појава на град. Какви температури не очекуваат во источниот регион? Значи, денес и утре максималната температура за источниот регион од 20 до 26 степени. Веќе од понеделник очекуваме стабилна временска состојба, особено за источниот регион. Ќе биде и топло со пораст на дневната температура, а во следните денови во интервалот 22 па се до 30 степени. Најтопол ден очекуваме среда преку денот, кога максималната температура во Штип ќе го достигне и 30-тиот степен. Во четврток мало стабилизирање и нови најави за локално невреме. Четврток имаме нешто пониска дневна температура за 2 до 3 степени и во четврток во попладневните часови очекуваме локална појава на нестабилност во источниот регион со краткотраен пороен дожд, појава на грмежи и повремено засилен ветер. Значи, до крајот на месец мај, од петок, па и во деновите од викендот, повторно не очекува стабилно време, но со нешто пониски дневни температури во интервал од 22 до 27 степени.